Делчевските советници усвоија основен буџет од 102 милиони денари, кои капиталните расходи се планирани во износ од 38 милиони 227 милијади денари или 37,4%, додека тековно оперативните расходи се планирани во износ од 63 милиони 867 милијади денари или 62,5%. Најголем дел од сумите се планирани за изградба и реконструкција на улици и патишта, завршување на градскиот пазар како и реконструкција на филтер станицата.